И додека целиот свет во моментов се бори за енергија, плюс особено онаа бесплатната од обновливи извори, нашите иноватори за своите креации се одбивани од Фондот за иновации токму за вакви проекти. Пилевчанецот Зоран Тодоровски, познат како Дзнда, повтор пат е одбиен од фондот за својот проект ветерна турбина која што може да создава енергија и од најмал пробив преку така наречен Вентури ефект. Ако турбината би се произведувала масовно, не би чинила повеќе од 500 евра и лесно може да ја монтира секое домаќинство. Да нема потреба од ангажирање на посебен инженерски тим за изградба, посебни конструкции во различни ситуации, туку едноставно да дојде универзален производ, што може секој да го купи, да речеме, од супермаркет и да го постави во својот двор. Користени се материјали, делови од автомобили, делови од таа индустрија што може да бидат лесно заменети од било кој тим, да не треба специјални нарачки, чекање и тие работи. Оваа турбина е планирано да произведува 1 киловат на час. Колку пак турбината се зголемува, толку ќе биде поголема и незината моќност. Оваа иновација особено може да биде многу корисна за разни објекти лоцирани на отворено поле или пак планини, каде има повеќе ветар. За влог од 500 евра да се вади киловат енергија, знаеме дека не може од никој друг обновливи извори, ниту од соларни панели, нити од ништо. А зборувам дека комплетниот производ на крајот би требало да биде во комплет со сите контролери, со се акумулаторски батерии, со се инвертери, за да може директно да се приклучи на електричната мрежа. Едноставно да, тука замислете, имаме само штекер 220 волти и во него веќе има акумулирана енергија. Електричната енергија е планирано да се складира во акумулатори, што исто така се предвидени да бидат од автомобилска индустрија. Значи да нема специјална нешто потреба од специјални делови. Разочаран е од бирократијата на нашиот фонд за иновации и сега размислува со своите проекти да конкурира во странски фондови. Ги работам и техничките цртежи, ја правам и анализата и буџетот и сите тие работи и не ангажирам од предложените агенции од страна на фондовите што треба да го изработат тоа. И најчесто сум одбиен ради некоја анкета на странскиот пазар или ја до крај нема да го работам тоа, бидејќи јас мислам како иноватор, ја треба да направам иновација, а не да се занимавам со економија. Освен ова, Тодоровски има и уште голем број други иновации, како Неврофон М1 помагало за глувите лица кое што се носи на глава, модуларна мобилна CNC машина која што може да се залепи на зид и да гравира, работи исто така и на конструкција на роботи, а дури има и разработено идеја како би функционирал мотор за вселенска станица кој што не бара гориво освен струја.